Добро вечер на сите и добро не најдовте и оваа вечер на вашата омилена телевизија, заедно со минералната вода Визијана, која е пребогата со магнезиум и е наш генерален спонзор, додека партнерите ни се и понатаму здравите и задолжителни млечни производи на Бучен Козјак, вкусните меснати и совомеснати специјалитети на месната индустрија Екстра Мејн, производите на Арис, кои, нели, секогаш ви ја гарантираат вашата чиста околина, што е многу важно и понатаму за здравјето на секој еден од нас, и незаборавниот и преубав амбиент и момент кој ќе го доживеете во етно село Тимчевски, секако, ако ги посетите. Искуството си го прави своето. Да, да, како сум постар, се појасни ми се политичарите, а ова што го гледам во периодот на предизборието не ме зачудува воопшто и не се нервирам, ама ни малку, ни зрнце. Веројатно е тоа, како што реков, поради искуството, односно, што сум постар, нели, се полесно ми паѓа. Единствена утеха е што тоа не е само случај кај мене. Полесно им паѓа на сите што се постари, нели? И не ме чуди воопшто и тоа што издадоа и официјален документ на кој пишува наместо извод од книга на венчаните, извод од книга на умрените. Така, од државата и официјално потврдија дека штом ќе се ожениш, најголем дел од луѓето те сметаат за мртов. Замисли, па на крај па и да треба да платиш за таков извод, иако ти е утна, да? Затоа што кај нас во Македонија за се се плаќа. Да се родиш, да учиш, да се лекуваш, па и да умреш. Тука, бесплатно можеш само да работиш. Аха. Реков да платиш и за да умреш, да, ама кај нас, иако се доцни во се, сепак може само да се умре предвреме. Е, тоа да. Е, ништо подобро за жал не е ниту во светот. Еве ги, еве ги, уште се тепаат и во Палестина и во Украина, каде почнаа да споменуваат, замислете, и употреба на нуклеарно оружје. Страшна работа. Ако дојде до тоа и практично со тоа ќе дојде, нели, до Трета светска војна, јас само ќе замолам учтиво. Кој може од вас, некој, било кој, да остави порака на мајмуните, да не се заебат случајно и повторно да станат луѓе. Ние, верувам, ни случајно нема да се зезнеме оваа вечер и ќе ви понудиме нешто интересно. Затоа сега ќе видите што тоа ќе гледате и вечерва во Нема љутиш. Него да ти кажу, старите документи не ти важив. Како бе? Па имам рок. И научивте сам си трчиш по све. Костим сам, ќе си најдеш ова све сам. Се сам, YouTube, пут, сам мора да се бањаш, бе, кад си на факултет. А ти сигурно носиш некој 46, дека ти најде патика. 47. Обично се Баба Рога опишуе како стара, страшна, со еден зуб у главу и ги носи лоши деца таму, некаде. Да ве прашам, имате ли ви апчиња против инат? Тај продавачка вика, имамо, е па за инат, неќу да ги купам. Мене ме заклучува со шпајс с димени плечки, за казно ако кажеш сакаш салату да едеш. И од тек, едно, кад појде напред, тега, а од тега можеше да се деси, ако седиш, пример, сат два у шпајс, ти се замаринираш. Да не отиде у тој јавно куќа што викаш ти отворил. Тебе што си зинаја токо, мајко му кажа, а ти плати го. Де бе, мајко ми, по земјен ли пут почнавте да заоставя? А ти да си тераш твоја работа ми на каков пут заостављам? Него да ти кажу, старите документи не ти важив. Како бе? Па имам рок. Па ако имам рок, куде е северна овдека? Северна? На север куде може да биде? А, тако ли? Па тако е. Е, сега ја тебе ќе те запишу, па после ти пат терај шегу. Запиши, бе, запиши. Е, запиши. Ај, кој знае, може да ја тебе ќе те запишу. Бре, бре, о мене ќе ме запише. Е, што си бе ти, што работиш ти, па мене ќе си ме запише, ај? Ја ли? Да. Каменорезац. За споменици. Прочка. И Великден ќе ти се учини. Многу пати досега имам потенцирано дека кај нас во нашиот град многу луѓе навистина може да бидат интересни и можеби не се занимаваат професионално со глумата, меѓутоа навистина добро кажуваат вицеви, а имаме и такви посебно млади надежи кои професионално се занимаваат со глума, а во ист момент и комедијата ја третираат на високо ниво. Сакаме во ова издание на Нема љутиш да ви го приближиме кумановскиот начин на хумор. Затоа денеска или на кумановски, затоа и данаска на гости су ни Чеде и Шипе. Добро дошле. Добро вечер. Нашле. Добро нашле. Што добро ќе најдете кој е нас? Мене, аја, кој ќе Тебе можда гледам, можда ништо нема да види, ама мене ако погледнев едни уши. Еден став погледни ма, коса нагоре на чешми, што? Затоа се смееш стално, да ти доаѓа осмех до израз, ушите не се гледа. Па ја пушти брада и бркови да ме вика Брко, а не Ќорчо како што ме вика со. А и тремче га носиш ќелчо, не те вика оси. Па така ќе да. Чеде и Шипе, млади актери од наш град, завршена академија и Есра, државен факултет, приватен факултет, ама тоа више нема веза кој нас, све е валидно. Малци, има ли рачкање околу тој дел, кој на куде студираа, како се најдесте ви двојца на различити факултети? Па бесмо на приемни на ФДУ и двојцата, еден има среќу, еден нема среќу. И тако ја нема среќу. И се запиша на приватен, викам, тоа е што е, ќе завршиме, па кој кого си сработи. И знаевмо се со Чедата и од приемни, и од претходно, и втору година биднасмо и цимери. У Скопје? У Скопје. Е, па најдев се. И тој, кад се споисмо више, неразделно. А тој на почеток има тие конкуренција, приватен, државен, ама тој у наши генерација, тој ми га побисмо. Баш негова генерација и моја студиски, одма га побисмо тој, зашто цимери и дружбе, и седенки, и све, и немаше тој ФДУ, Есра куде нас, и све си беше топ тан. Не гледам дека е тако во последно време. На почеток кад се отворува приватни, малци имаше тој кој е на приватен, кој е на државен факултет, меѓутим, посебно уметничка струка, мислам дека не подразбира тој. Или те бива, или не те бива, че дека. Да, многу јасно, мислим. Ми дојдесмо до стадиум да претставу да работиме с луѓе од Естру и ФДУ, значи од мој клас некои луѓе од куре njega. А тој официјално соработка, значи? Да, имаше официјална соработка, бесмо второ, трето бесмо, тако нешто, да. И тоа беше као, барем за моја генерација беше прва некоја сарадња с луѓе од приватен факултет, што никад не сам ни мислеа дека таму нема талентирани луѓе, тоа могало и мене да ми се деси некаде прашање и среќа. Па да кажеме за гледачи дека многу малци се прима на актерску игру, седум, осум, највише 10 души. До 10, максимум 15, зависи ако има неколку, да. Ако има неколку генерација, ако има повише професори, може да има и две-три класа, да. Тако е. Глобално, али да, тој е ретко. Обично е една класа. 60 бесмо на аудиција, кад бесмо тага, имам кад беше. Колку скратисва на 24-ца, од 24-ца 11 души. Е, тако е, тоа е ужи круг што га да кажам. Да. Например, тебе за тој не се те примиле, ако си бија два-три пати там, ти си многу малецак, брат. А дека беше малецак, не верува се дека имам четврто година. Сега приметиле на прво, кој вчера улаза на врата, свио главу, а, вика, овој е глумец, готово. Да, а личи висок, има га, бе. Мене што, така, еј, овој белек, гледа. Најкој што, он има потенцијал, пример, Гоце Тодоровски е негово висину. Па ја затоа и отиде назад. Тие нормативи. Оно се изменило после Гоцета. Знаеш ли колку? Да. Кога ќе седнам во кој стон, ќе мислите дека сам идиот. Куклен театар да се игра. Он вика, он има среќа, а нема среќа. Па ви не сте играле лото, бе, не имате среќа, да немате среќа. Не, стварно некаде треба среќа, ама, види, по мое искуство, на академија е многу важно да га погодиш. Ти немаш искуство на академија, ти имаш до академија. Имам од прием, поголемо искуство може да имам од него. Три пати сам бил. Што не е за пофалба, Добра. нели? Има и 10 пати што су биле од Куманово. Има, оставите. Знам. И од целу Македонија. Мислам дека треба да се погоди и укус, многу е битно на моментално како е на професори, посебно на тога што зима класу, он сака да си има класу, они вика со да га меси тесто, да су му подобни за работа с ним. Така да не мора да значи увек знање, и они га тој признава професори дека е такој. Па некад може и да има среќа, пример, тој што е болји од тебе скрши ногу несакајќи и ти го легнеш на него. Или ти му го скршиш ногу несакајќи. Па не, исто несакајќи го скршиш ногу. Како ќе биде, не знам, али важно резултат да биде тај. Спомна сте га ужи круг, че ти га спомна. Знам дека на ужи круг се вежбав етиди, има ли? Да, ми има смо групни етиди да правеа смо. А, групни, нема сте поединци? Дур бесмо на прием, пример. После кад се запиша смо прво година, пре смо конкретно, има смо као етида тема клјуч, слободна тема, така работа. На приемот глобално бесмо монолози. Аха. Значи, еден, као, има смо се тој што, кога си шо ли нас во втор круг, дава се они монолози, дали се исти да га кажеш на друг начин, дали нов монолог. И имаше вежбе што правеа. Тој да види они колку може да напредуеш ти од, Да, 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 имаше доста вежбе, имаше колку може да те меси, тоа е, уствари, принцип. Дали ти напредуеш, дали упиваш оно што ти го Па добро, да, неделю дена, да, и неделю и пол траеше втор круг. И сега втор круг га работиш с професори. Така. И сега таму они гледав на што, пример, ако примети дека ти е заучен монолог, пример, дошол си спремен, намерно може да се деси ти га даде ист, да видиме, чекај се. Да е различно. Може ли на друг начин да кажеш? Да, пошто интонација е најстрашно нешто за И кога ти кажава, биди клjuč, што правиш? Ја беше на шибица, оној шкорчу шибица. Судби. Има сардину да глумиш. Па кој ќе се отвориш, кој ќе скочиш, сакаш. Или, пример, шкорче си у шибица, што да правиш, кој ќе се запалиш? Нешто мора да правиш да се запалиш. Нешто, нешто. Немам појма, има Ќе се караш со други шибици, шибици. Кога ќе излезе, тој не се га примери. На поединачно. А тебе ти се паднало да играш кондом. И јас си појде кондом. На дома. Кондом, а? Па да бе, па и тој имаш, само можеш, мора да понесеш кабаницу, нешто, ако си кондом може да наврнеш. Да, да изиграш, мора да изиграш. Или скинат кондом да ловиш момент, да. Так други ќе наврнеш. Се снаоѓаш, да. Што ти си има паднато? Имате се клjuč? Од име на предмет ми има смо монолози. Само. Етиде ни бесва слободна тема, групни етиде, а монолог беше од име на предмет, ја беше ножица. Ножица. Ножица која се, една која се заљубува у свилу, па го сече, па тој се дешава свашта. Мише, ножица, еден крак од ножицу, па се заљубуваш од друг крак на ножицу и видите. Виж, не ми е текнало тој, да ми е текнало, ке сам га направи. А, и се прави. Па ке се спое смо. Јас спомнам млади и надежни. Чеде ти некој, многу си ми млад, некој преку 10 години се си млад и надежен. Одамна те гледам, имаше ти у детску серија. Имаше, да, имаше сарадња с 5 плюс фамилија, тако се вика серија, за едно куче, кое што има другарчиња. И тој куче испадна да треба да има другарче рапер и некако се погоди да ја отиде за друго на аудиција, отиде за преспа. Обично е тако, отидеш за нешто друго и ти Да, ама не, стварно, беше за преспа, беше за болничара да играм и сними смо го, тој беше случајно као, еј, абе, да ме снимамо и детску серија. Тоа е иста продукција, така? Да, Охо продукција, таму беше све да тој и искрено едно од поубави искуства за младова човека, ја почнав со тој да работам кога беше второ година на факултет. И некако снимања беа многу, но професионални, значи ја не сам видеа пример као студент такви некои работи, као тоа беа стварно опремени од све и свашта и Профи. не смееше да, пример, сак ти да идеш и ми као ФДУ, Македонија, сиромаштија, и научивте, сам си трчиш по све. Костим сам, ќе си најдеш ово све сам. Се сам, и од тој пут Сам мора да се бањаш бе кад си на факултет. Ти сигурно носиш некој 46-ку, дека ти најде патика. 47. Не, не ми ни викам, затоа не ми вика, голем број носи, нема смисла. Снајди се. Некако тебе 36 дече купуе ципела. И по кој кад видам со нокти не ги изеќе, ја може да носа ако ги пушти. Не, не, за телевизија, еве, спреми. Се, се. Е, па значи 46, не со 47. 46 и пол. Стварно ли су деца најблагодарна публика многу? Да, за мене су и најтешка публика, заради тоа што они немав оној развиен бонтон, како кога ќе отидеш ти, пример, у театар и да не ти се свиѓа нешто, нема да кажеш, е, лошо е, не знам што, нема да изреагираш. Да, ќе си преќутиш. А деца реагирал. И сега, ако не им се свиѓа или ако не му задржи внимание, тоа е толку. Кога ќе си игра с патент, с нешто 500. И тебе пропаднати го и представа. Не, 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 добро, добро пројде, ја, но Не, не, мислам општо, ако некој не успее да ги анимира деца, Да, да, искрени да, су и може да се реагира деси и тоа, бидна да, галама у тоа е публику, толку, па на толку, некој му толку. се примочки, извршена работа више. Многу, Направи се многу само е, обед, концентрација има многу помала. Добро, ова беше ипак серија, али имаше добар, мислам дека добар бран се деси општо, пошто немамо ми многу серија у Македонија и немамо детски серија, толку сак почнаја. И Дате музика, има и други некои ствари што ги правев. Тага беше доста, за мене беше предизвик и научив многу ствари. Запознав многу луѓе преку тој серија, значи многу постари глумци и Беше забавно, тоест, па имаше седум-осум сезони. Ти си една генерација, истераја деца. Да, да. Да, да. Нели, направи си детско емисија, воспиташ ги ти како сакаш, ги обликуеш, на што да се смеем, на што не, и после тоа викаш, сега може да дојдете да не гледате на стендап или у престол, да, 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 а за тоа се плаќа. Јас стварно имам верба у вас, вие сте стварно још увек млади, добро напредуете сега, за сега сте повише ориентирани на кабаретски настапи, ако не се лажам, имате кабаре? Стендап и кабаре, да. Стендап и кабаре. Први смо исто, има смо детско претставо, први смо Петар Пан, у Стругу. Тоа беше наша, мислим, продукција, Артманија, Мирослав Петковиќ. Чека, кумановци у Стругу? Да, бе. Да, на работа у странство ќе му даде овој. Зашто у Стругу? Нема театар таму, што? Па, не само што, мислим, да, реално немав театар, али многу беше примамливо локациски заради те некој бајкови момент, пошто они најде се многу добра локација. Идеја беше туристички театар да правиме за деца. И у Стругу има туристи, и у Охрид има туристи, ама за Охрид има анимација, има све у Охрид. Побогат. Да, а тие у Стругу како, ај бе, овие од Стругу се. Таму е Струга. Да. Таму ако сакаш да одмориш, идеш. Отут, отут. И решисмо да отидемо таму и стварно да направиме нешто. И плюс лето да си га пројдемо таму, да направиме нешто за деца, да се зезамо. Не сте ви женети, не? Не. Само вика, да ем лето ќе си га пројдемо. Па што се жени, вика, да иду на работа да однесу дома паре. Размислуваме што кога се женети. Тој одма жена ти га дали се женети или не? Не праша, констатира, пошто констатира. Слушај се како е. Вика, жени се кад си млад. Затоа што кога ќе остареш, ќе бидеш попаметен. А паметен човек не се жени. Како беше она? Салте, кој се жени? Само коњи се жени. Да, сине, само коњи се жени. Тој што е коњ, ово е кобила. А ждреб има ли жена? Не, само коњи се жени. Да, тако беше, да. Добро, и тој у Стругу убаво пројде? Многу добро пројде, боле него што се надасмо. Требаше на тој еден базен пливалиште што има и кафиќи, у тој базен да га правиме. Тој као споен базен со езеро, тако, порано што су пливале тој пливачи, натпревари што имало. Ама кад га видесмо тој место, запуштено. Убаво изгледаше и добро. Па не, оно запуштено беше и после најдесмо нову локација, едно баш на езеро, на отворено. Имаше као три стејџа имаше. Имаше позади, имаше езеро, стејџ како езеро. Бара, Шипе, бара, бара. Нема. Бара, бара. Не, ја баш знам за Охридско езеро, сега викам за Охридско езеро ми збори или друго езеро? Ќе стигнесмо до бара. Викам, не сум училе у школа, ма сега е нова наставна програма, могу да има умиеш пет-шест езера да не знаам. Не, такво како заливче беше, такво едно, и баш пред публику имаше, на три нивоа тако. И кад пуштиш светло, тој бајка, баш и со скајчиња, па тој борба ми Петар Пан дека прависмо. Виж што сме уметници, одма замисли со светло. Ама кажи ми, овој беше све ваша приватна реализација? Све, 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 све. Од почеток, од почеток па до крај. Идеја првично појде од Мирослав, со него заедно. Туристички театар да правиме, Петар Пан претстава. И јас се уклучив малку покасно. И да, многу герилски беше за одредени работи. Значи, наваѓа смо, нели, техника беше, носесмо ми ствари, дали, све, све кој што може да најде, пример. Има смо некоја колега што најдесмо од Прилеп што дојде да га игра Петар Пана, пошто ПП, нели? Да, да. Одговараме многу. Све му се погоди. Све му се погоди. По регистрација му се По регистрација од Петар Пан. ПП, нема М. По дрва како се качуваше, дека овој код Прилеп, да. Значи роден Петар Пан. Страшна работа. Да, и мене ми се погоди, ја капетан Кука од Куманово. А замисли, случајно тако се замисли, ја беше малото братче Џон. Како бе малото, бе? Па порасне, бе, од бобинки. Направисмо демек изједе бобинки и порасте позади дрво. Искача толику има кога гледа. И вршило сега. Мора да импровизираш, мора сам да се снаоѓаш, али у принцип таква е уметност куде нас, а може да и посладка таа уметност. Што викамо, ако чекамо идеални услови, ќе правиме ли некаде место? Никад. Не, не. Тегаш колку е нас да има некаде идеални услови. Ама нели интересно искуство? Да, пред да, да. све, Неверојатно. Знаеш, со што може да, што може да очекуваш на такво нешто, кога ќе го организираш такво, што све може како пречка да искочи. Да, затоа што е стварно напорно. И си спремен преку сви пречки да пројдеш. Да, да. И тој те прави уште поголем и уметник, и човек, и све, и созреваш, и све тоа. Следеќи корак, патувачки театар Шапаловиќ. Ви сте готови, не Струга, него спремите претставу и комби или автобус порано го. Чекај, со авто смо уште. До комби има време, тоа е план за две-три години. Добро правиме претстава. Ај, мо билета, еве га колку може билетар да биде. Ама не, јас и по, еве, не ми наплаќам за шалтер, не му работи. Слаб менаџер, не ти работи. Ама не, не. А, работи, работи. убаво искуство беше. Многу луѓе од Струга се ангажираа све исто, што су аматери, што ни су глумци, што играа се у претставе, у Пирати, сега имаше исто музички дел га работеа смо со луѓе од таму, значи сви од целу претставу заедно, песме препишуваа смо, наши песме, бесма не беше. Тој пред колку време било? Преработки. Сега летоска. Сега, лани. Поздрав за Стружани, фала за гостопримство и да имате што повише сарадња. Добро беше. Спомнамо ги стендап и у друг дел ќе збориме малку поконкретно. Кажете ми само, кад наступате у ресторани, у кафичи, како изгледа ВЦ? Стварно ли многу су, стварно ли? Идам и ја по ресторани, ама не баш по тие елитни ВЦ, дека биле боле направени, шти, ВЦ, какво ги е направено? Да едеш, тој е, ти бе да едеш. Ја ќе си едам у ресторан. Ја ќе се вратам на стол, така? Ко мирише, убаво, татко ми, знаеш што викаш? Кој измисли ВЦ унутра, ја не знам. Кенеф се кажаа за надвор. Мајка ми вика смрди, затвори врата. Па затоа е направено да смрди, не. Тоа е едина просторија што смее да смрди. Не се викав дека ги средува за да може да се прави селфи, за тоа прашувам. А, можно. Ми имаме едну идеју за селфи, еве, они не прави посебно. Еве на овој слику, виж, има си мушко, женско и селфи. И сега, ако не, око е средено, ја не знам што е работа ти да пратиш селфи, све, оно е исто средено, огледало. Селфи, коса црта, шминка. Строго. Чекај, сега оној селфи, да не се меша. Има ли унутра огледало, на пример? И тоа големо, со оној светло. Замисли, има и казанче. И казанче. Не ги треба да се го огледало и на телефон се гледа, бе. Да, да. Ама има го оној големо светло, оној округло за убаво да се види. Ви не сте женети, а ми женети пазимо на едно. Жена кога ќе почне да прави селфи, тоа значи дека ќе фати швалера, така да не е многу. Така е. Примет. Добра си бе, шминко. Не мора шминкање. Супер си. Само не се буди, злато, не се буди. Тука ќе направиме малце паузу. Па после имаме уште едно полувреме да изиграмо. Три полувреме, шест крај. Така ли ќе биде? Па, не, за на мали голови. За кога? Ќе видиме. Они двојица, ми смо сами, пази се. Они двојица, ја и бате сами. Имамо ве и вас, затоа останете с нас. Баба Рога. Баба Рога, Баба Јага или Бавка е термин кој највише га користи јужнословенски народи, а претставља постару женску особу која по верување лети на метлу, плаши деца и ги краде. И има снимано многу филмови у кои се појавуе лик на Баба Рогу и у кои се она презентира како вештерка која применуе надприродни моќи и фрља магие. Обично се Баба Рога опишуе како стара, страшна, со еден зуб у главу и ги носи лоши деца тамо, негде. Знае смо како деца летоска за време на распуст да останемо куде бабо ми на спање. Не спање, у ствари. И изведуе смо бесни глисте док не улетеше баба у соба и кажеше: „Е, се ќе дојде Баба Рога и ќе ги однесе лоши деца.“ То прв так немаше спање. Сви го чекамо тој Баба Рогу, да му га извадемо и тај еден зуб што га има и да му го скриемо метлу па пешки да си иде на куде дома. Сек како постари, повозрасни, де, сакам да кажу, Баба Роге препознаваме само у женски особи кои пред време остареле. Или ги згазија воз, што викамо ми, кумановци. Исто како нас, мошки особи. Е, бре, кога ќе се сету едно време. Еј, беше само целивање и сакање. Е, а сега, бре, сега зал те карање и тепање. Е, а колку смо се сакале со овој моето. Бре, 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 тоа е било љубов. А не сега, бре. Ама јајте тага го освоина прво од одма, што се вика. Шета смо такој натам навам и наиде смо на два пута, замислите. И ја како топ одма го викам: „Слушај, а ти мене ако ме сакаш, сега ќе ми дадеш барем еден пут.“ Ја, да ви кажу право, него ни виде руку. Не, прво чу само нешто како шљас, па ме заболе од главу до пету доле, и так у ствари свати дека она не ме цунала, бре, замислите, него шамар ми залепила. Е, и ја од тога више отрна, да ви кажу право. И више не го се нервирам никад ме тепа. Не, бе, ете, тако оди над, ха-ха, не го подавам ја слабост. Ја, А кад сакам ја, е, можу да бидум многу инат. Е, онеден, пред некој ден у аптеку, викам: „Да ве прашам, имате ли ви апчиња против инат?“ Тај продавачка вика: „Имамо.“ „Е, па за инат неќу да ги купам.“ Е, тако е. И да знаете, да знаете едно. Од сви окупатори што су биле овдека на овие простори, сви заедно, жена ми е тај што е најлоша. Па ни Турци, бре, не су толку тепали и издржале со нас. А све, Боже, ете, од љубов почнало. Оно, додуше, и сега има љубов. Не да не, не. Ама повише тој ви изгледа сега, ете, овакој. Прво она те гледа. Па ти го гледаш. Па она те гледа. И ти го гледаш. Па после муж ве погледне и двојицата. Па ти нега гледаш, правиш се нешто будала, нели? Ми не мора многу да се правиш кад си на мое место. Па после мужу не гледа, а па ти па почнеш да го гледаш и она узврати и све тако у круг. Љубов на прво гледање, што се вика, нели? Е, кад смо куде викање, и овој да ви кажам. Од ѓума, бре, не смеем више ни роѓаци, ни другари, ни гости да викам. Па не, бре, и она инатлива, што да ви кажам. А, бре, знаете ли што направи? Зема и исече му на куче опаш, за да не се радуе ни на гости. И сега, ја како да викнум гости, мајко? Оно, пај, па можда и боле да не викам, а? Него ја да си идум на гости, а? Да. Чедо и Шипе су со нас, или оригинал да ги кажу име и презиме, да не погрешу. Чедомир Витевски и Мишо Димитриевски Шипе. Кажамо стендап, форма која не е ни малку лака, иако на многу може да ги се чини дека е многу лако, што е работа, е, отидеш у кафиќ, искочиш, наступаш, шалиш се малце и све океј. Не е баш лако да се наступа каде луѓе су, да кажу, под дејство и на сокови. На соци, на соци. На соци. И малце тој може да биде густо. Иако и смеша сок. Е, ако газозу пројде на мутан, тоа е. Готов си. Да се замути работа. Он знае повише од тебе. Треба храброст за такви наступи. Како проваѓате вие? Знам дека често не наступате сами, беше и Маре со вас, Миро е туја, Чика Брко популарен. Чика Брко, да. И ви двоица. Како е тео се да се наступа? Па, добро, мислим, комплицирано е од позиција што немаш комфор толку како кад би работаја, пример, дали по сценарио или, пример, у театар. Си имаш одреден текст и правиш одреден лик и после ти да искочиш, тоа ти е работа. Вамо може да се деси да енергетски си паднат, може да се деси да едноставно нема сви луѓе ист хумор, као тој свати дека многу често кумановци, барем наши луѓе, знаев да паметуев, као, посебно каде хумор у прашање, мисли дека сви можев, сви они знаев да насмеем, а кад ќе га потенцираш као нешто, да га ставиш у машину, у машину, не му одговара. Оно што ја га спомна на почеток, има многу у Куманово мајтапчии луѓе што кажуваат интересни работи, меѓутим наступ е нешто сасвим друго. Ама ќутив. Унога бркав тој. Ќутив, ќутив, има многу што ќутив. Пошто во одреден момент, многу е, ти си под адреналин. И сега, ако мене ми се погоди, на пример, тематика ми е таква, и да нешто каже, кое што ќе ми се уклопи со што треба да каже, готов е. Готов, готов е, крај. Не муерто, али нема да дозволу да ми хекла шоу. Пример, тоа ми се дешавало исто да има коментари за тоа, пошто ја обожавам да збору работа што пренесе толку збори, нели, кој нас политика е нешто да нас Сакаш да ме прашам? Леле, леле. Политику мешате без проблем. Па, да, ја не улазам, ја не улазам скроз у тие теме и било е моменти каде што стварно добро ќе га примив, пример, може да хумор ќе га примив. Да, да, да. Хумор ќе га примив. Што се спомне политика, одма после примање, давање. Да, да, да. Одма е. Па се ти чуди да што мисли. Знаеш ти, Чедо Миле, дека сега иде избори и сега ќе се прима, дава, зима, додава. Сакав да га примам, едноставно е така период, зависи кој да се Приемчив период. Пролет е. Дадов си. Пролет е, на топло се шири, нели, свако тело се шири. Освен едно тело, после 50. Добро, стендап. Глобално доста, доста интересно ми е мене, барем и мислам на сви што смо у Кабаре. Кабаре повише луѓе смо, значи ја, Шипе, тоест Мишо, Чика Брко, беше и Марко с нас, само сега не е. Сега смо помал број, имамо исто и човек што ни е гитара, што га викам лево ребро, Марио Поповиќ. Лево ребро, а? Да, да, скроз почнаа левак, па све од лево ми е некако. И пробасмо да направим преработка, као да пробамо да отидемо до стварно кабаре, кабаре, да го развиемо, да има и стендап од све тоа и да има одредена музика, која што повише некој хибрид на блуз, рок-н-рол, нешто такво. Пошто случајно испадна дека сам знаел исто хармонику да свирувам и тоа испадна да е доста практична работа. Дека е. Хит, дека е, као, да. Е, знам. Да, да. Надвор од Куманово, на кумановски наступате? Да, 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 скроз на кумановски. Како проваѓа? Проваѓа, проваѓа, да. Увек малце смо им чудни, ама па смо им многу смешни, сам наш акцент им е многу. Е, не ги разбирам, Диалект им е многу. Ама како смешно зборив. Ништо не разбрав што кажа. Ама како смешно го кажа тоа е. Он ме стално тера, кумановци су ни гости, има кумановски да збориш. Ете, за тој нека, зашто е македонски? За тој да разберем нешто, луѓе. Да разберем што сакам да ми Ама ако не кажем. разбирав, ќе им направиме со преводот да. Тито, Не, бесмо, у Скопје има смо неколку наступи поодамна, веш кога почнавме. Паблик Рум, сега бесмо у Drunken Monkeys, Горки што беше порано, не знам колку е запознаен, центар е. У центар смо. Пошто они центар, ми куре нас кога ќе кажеш центар, што идеш ли од село? У Стругу, Охрид. Да, у Охрид бесмо исто, у Стругу бесмо доста окей, сега различно ги прифаќав, пример, охриѓани, некако по ќе га фати, пример, сензибилитет нешто, пример, а у Скопје нека ќе пројде, нека нешто нема да разбере. И сега си мислам, дали скопјани пробував да га фурав филм, демек, они ко београѓани, демек, акцент не га разбира, или е до нас, али не, мислам дека у глобал има доста заинтересираност, окей, сега најнова форма ние што пробуваме еве кабаре да га малку дигнемо на ноги, имамо негде околу 10, сега за сега имамо 10 песми кои што су такој. Чекај, само песми, само песми, Не, не, има интеракција пред тоа, значи има и измеѓу, да, одредени. Има, а има ли песми сви су напишани на кумановски? На кумановски. Сви су на кумановски. А има ли бакшиш, пошто има песми, има ли бакшиш? Или на смеање, пример, две смеања, еден бакшиш. Тој све у натуру наплаќа. Исто има на YouTube канал Кабаре Кабаret, може да се тој све напише, да, се види, има спотеран снимен. Браво. Баш оној пред гласање. Да, пред гласање. Ајде да видиме некои слике, само да ни ги кажете кои, какви се, од куде су ви овдека, колку видов овој дете. О, ти кажа преска, дебела ли истина, кажа? Да, да, ама не, ово ја не сум. Ово е гола истина. Ама не, ово ја не сум. Ово е моја гола истина. Ово е гола истина. Ово е гола истина. Кажете си кој си е, што си ја правија. Ово е било во година у Стругу, валјда, ти. Не. Ајде, кажи, дали го украде глисер? Но, ме интересира. Не ми ги донесува клучеви. Не, пошто дебели со спори не краде. Она кога е украе глисер, тебе наочаре су ти ги украле. Ово е скутер, не е глисер. Знаеш ли зашто сум гол? Како мал кад сум облекја купаќи, долегну да се бањам, јас сум ги сооблачаја купаќи. И зашто ги сооблачаш? Па да не ги на мокро. Значи ти одма не знаеш ни е паметен. И затоа сум, после бањање сум се качија на За до година. До година па. До година па, она кој ќе се смеја. Ама види ли га чедо, вика, овој не сум ја, Не, не, ама ја кога беше малечак, беше многу слаб. Стварно, не, нема, еве. Кога те чедо бие малечак, тоа не мога да му умно. Не, на си име тој не могу. Сега имам утисок дека си такав голем. Ама не, види, мене ми беше дедо Мите професор, значи, у браќа. Он беше сам по себе голем. За него беше срамота, ја такав малечак и ќе ми извадеше од час, и тој најбитен час, математику. Кркај. И, Ѓуро, он збореше малку такој, кој га разбере, разбере, ако не га разбереш, кливаш глава, викаш да. Да. И ако нешто ќутек ти спрема, викаш да. Ѓуро, искочи, ајде, да ти кажеш што. И ќе ми даваше 50 денара, вика, или. А ја уплаши се, пошто Милчо га беше ударија случајно с врата. А Милчо бодеше малку такој, малку смешно. Малку смешно. Малку смешно. Не многу, многу малку. И дете, човече, и у основното, и ударам се с врата, но и улаза Митко. Снеже, овој мој туј ли е? Туј е, вика. Ѓуро, Искочи надвор. Ѓуро ли ти пише? Ѓуро, он на си Ѓуро, на си ученици и го и Ѓуро. Ама он е вие директор, да појаснам. Да, да, да. Да, директор. После бе, прво беше професор, после. Да, после директор. И искатак беше заменик. И као да ме, еве ти 50 денара, ослободен си од час, иди, еден четврт бурек и јогурт. Викам, абе, ја мислев ќе ме кара, зашто ќе те карам, што е работа? Абе, удари га, викам, Милчо со врат. Ај, абе, ја, па, ја, ќе га гелам, ај, ај. Режи, здраво, голем ќе порасне. Да. Мора да најголем. Абе, тие сендвичи негде мора да идат. Не, не, мене ме заклучува со шпајс со здимени плечки за казна, ако кажеш сакаш салату да једеш. И од тек, едно, кад појде напред, а од тега можеше да се деси, ако седиш, пример, сат два у шпајс, ти се замаринираш. Да. Ти веќе Кружен си со Да, ти веќе му миришеш на неа. Да. Си исушени. Да, да, да. Све месо се осуши, само јас се здебели. Само јас се здебели. И можеше да се деси ако се замиришеш убаво да те викне и да те гушне. Пошто на месо му миришеш. Идемо следеќи слика, ако трае толку коментар на секој слика нема време. Е, овој си ти, не може да погрешимо. Овде сам малку помлад. А, што си? Помлад. Поголем. Помлад, А, помлад. А, добро. Мислим, поширок, али. А тој сок што го береш у рука, што сокче? Тоа е сок од рибизле. Е, тоа Добар е, добар е за проширење вене од мојот театар. Значи за стеснување на проширени вене. Не, ово е Ово е сколешко, да кажеме, Да, ово е претстава што го пресмон на погрешно место, погрешно време, на Мирослав Петковиќ. Режир. Кој па и мора да Он игра исто со мене таму, многу Тоа беше прва професионална представа. Ама он дека не пие сок, па затоа не е свесен. Да, он овдека нема, он е под Можно ја да се сликае, не гледам таму огледало. Ама ќе да е вие сликарта, да, пошто те нема. Обично Али бие си така. Да, да. Обично ја нема. Може ме пратиле по цигаре како. Куде ме врати назад. Ау, више јасно е нек сам ја. Чека, освен по кафани, кафиќи, ресторани, некад наступате и на културни места. Пред завеса. Пред завеса. Културен дом? Куде е? Културен дом, ово е културен дом, ово Не, беше одма да ви кажам, нема културни и некултурни домови, има дом на култура. Центар за култура. А тоа смо кумановци. Добро, да. А сви га викамо културен дом, еј. Па зашто позади културен е некултурно. Тамни места се тражи за вршење на голему нужду. Ово е НУЦК Трајко Прокопиев, да? Стендап. Стендап. Да, ово беше, направи смо на ДН на комедија, има смо еден ден кад беше ова програма, на затварање, после затварање. После затварање. После затварање, вика смо, имаше и гости, Тино Атанас бесва исто на стендап, Ангела Стојановска, мислам дека беше, не сум сигурен. Затвара се да, на комедија, на затварање веќе искочите си ви надвор, ај сак ви наступите. Чика Брко, Миро, да, ово ни беше прво настапување као Кабаре Кабаре. Тоест не као Кабаре Кабаре, него као Ми. Ви. После направи смо група која што добро, еве, држиме се. Добро. Ау, тамнина, ово не може да видиме. Ово ни ја не га видов кој. Ќе изоштримо малку. Ово ја брат, Ово е голема драма, некоја. Што ме толку тамно? Ово е од испит по актерско игру, ово е Чехов. Викам Ово е Иванов. Тамно па се не види. Ово е Иванов. Не, не, тешко е, види се дека тешко. Русија, мислим. И као такво тамно, колку ни супер беше, она, ни оној израз. Многу ми зрачеше глума, па затоа ги намалисва светла. Е, да има компензација. Рефлексија. Мислим, добро, njega тој природно, татко му шипи глумац, мислим, тоа е. Да, кој не знае, татко му е бил извареден глумац у Кумановски театар многу, многу години, ја верувам преку 30, па 40. 40? Да. Првенец на Кумановски театар, Драгиша Димитриевски Шип. Следеќа слика уште една имамо, ми се чини, ово е од некое снимање, ќе ни кажеш куде? Ово е снимање на Куќен притвор, исто Охо продукција, тој детско серио што го снима. После Преспав. Да, овој го снима се после Преспав, ко продолжеток за лик од Преспав, инспектор Томе, ово е, ко може да види луѓе, Сашко Коцев и Горан Стојановски, глумац од Охридски театар. Многу, мислим, стварно супер колеге и доста работа научи од нив, од Сашка посебно. Пошто стварно ја не сам га знае приватно njega и прв пат га запознав овде и стварно може да кажа дека е доста професионалец на место човек и беше га праша за фору одредено како го смислија, он у пола сат ги пишуе. Тој, така да стварно талентиран човек и беше доста интересно да се работи с njega. Што дале? Што планираме за дале конкретно нешто? Па конкретно се ќе има на 21 март ќе има кабаре, у Касапски круг од 9:30 у Да Винчи пицериум. Па на 30-ти имамо, читамо бајке у Нову кафе книжарицу Букси, тамо за деца, за најмили. Значи, и тој бројте, не само и тоа, да, и за деца баш бајке читамо, и они се радуе, завивав с нас како вуци, како змаеви, рикав. Сви животни ми ќе ги пројдемо. Да. Ако ви треба магаре. Да те викам тебе. И на 10-ти април смо исто с кабаре у Drunken Monkeys у Скопје. А, и чек у Скопје. Да, чек у Скопје. Чек у Скопје. Добро, супер. Тој пешки поваѓам 8 сата, стизам, немамо гајле. Изиграме и па пешки. И па се пешки, брат. Јага, куде е, што викам и с магаре, куде е, дај ќе стигнете. Чедо, кој тебе нешто, или и ти си на тие планови? Па екипно? Нема, за екипно смо на тие планови, имамо уште некои ствари, најверојатно ќе работимо с неа, нешто може ќе снимамо, ама тоа не смеемо да зборимо, може само да га помантрамо док да почне, али у глобалу доста нови работи ги исто преку лето ќе продолжимо с Петар Пан, ќе има исто изведбе, ќе си тера, ќе правиме нову детску представа уште едну и најверојатно уште едну комедија, така да лето ќе биде доста турбо. Океј, на крај ми тако милуемо да дадемо од наши спонзори, пријатели по едно поклонче. Коки, можеш да ми ги додадеш? Не смеем да мрдам, тако е. Ќе ти ми се камерман, према томе да боме, Мише ќе ти ги дадава, ти проследи. Ајде, не ми смислуј разлози, јас само да докажу дека си стар и дека не можеш да стануваш. Години. Овој од Арис, че ти можеш да се истакнеш со овој, да се прочистиш комплетно по дома. Земи си слободно за тебе од Арис едно. Ќе си земам. Екстра мин. Тоа е повише за мене. Али добро. Мењај му се. Кој по што си? Играј му на ќарбе, што? Еве пример на суџук можда. Еј, Шипе, одма ќе се смениме. Да му га ќариш суџук. Леле, чеде, изволте. Ја мислам дека веќе ти биде намирен. Овој за сабајле чисто. Е, за мене ли и тој? Место кафе обучен. Еј, ово го поклони на роѓена ден. Јас ќе си земам не само чеде. Слободно се послужи. Е, екстра мин. Знаев ги у цел Македонија, знаемо посебно кој е нас. Иве грамажа, бе, да тежи. Не, па не, абе, никад ние не смо биле себични кумановци, бе. Никад, никад. И пази, вика још нешто. Ресторан Етно Село Тинчевски, ваучер од по 2000 дарки. Ој. Пази, не, од по, од по, од по. Од по и после стаи до. Видиш дека работи, бе, че. Ој ти се вика работи, шалтер, ово, било оно, било. Ете, видиш. Сакате спојте си, заедно си потрошите. Сакате со девојке, не ве прашамо. Слободни су они, слободни, слободно. Не су, не су. Еве кој има девојка, изгледа не га прашаш. Не, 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 ја не сум слободен. Еве, едно и за Еве, вика, Шипе слободно може. Не му треба на чест. Дај, дај. Дај, едно, ајде, ајде, бе, попушти ме, попушти ме. Еј, пазите, имиња да ги изгрешите, да ги измешате. Да, да, да не ги измешате. Пазите, може да ги искористите ако измешате имиња. Со лична карта. А, добро, подели ги. Еј, глумци су, бе, тој. Добро, за крај што да ви посакам? Да бидете што посмешни, да ви се смеем луѓе кога ве види. Е, баш ти фала, е, баш ти фала. Ми скоките, викам, смешни смо, ега и ви да си дочекате да се смешни. Шалу се, да бидете стварно на ниво на оној што го работите и посакувам, нели, и оние уметнички изрази да ги имате преку филмови, преку серии, представи што повише у театар и чекамо да ве видимо како редовни чланови на некој ансамбл у Македонија. Фала ви многу на покана. И може да кажа еден краток виц. Еј, стварно бе, еј, ај, у срце ја погоди. Еј, пуцај. Ај ти еден краток, ја еден краток, ама немој да кажеш мој. Немој на мој. Знаете ли зашто Дедо Мраз носи метро? Мери Крисмас. Мери Крисмас. Ја се пребаци на ово, на чоколадо, не е чоколадо, ово е метро. Метро бе, метро бе. Мери. Ја на виц, значи биле си три глицериди. Предобро. Како си биле? Толку е виц. Биле си три глицериди. И? Добро, ја сакам кој гости, видиш, кажава кратко и стварно кратко траеше. Иако брзо пројде. Кратко трае, брзо пројде. Да. Имаме још малку, бидете с нас. А, виде ли? Не, ти де бе, гле. Еј, абе, Да не отиде у тој јавно куќа што викаш ти отворил. Тебе што си зинаја токо, мајко му кажа, а ти потихо. Добро бе, на кога па ја ќе кажу, мајко му, потихо. Па не викам, така ми глас. А стварно ли се отворило? Стварно, бе. Тебе, јавна куќа. Да, бе. Куде бе ти знаеш? Ја откуде знам? Па колку луѓе пројдев денес ко кафиќи овдека, бе. Свак по нешто каже. Па на мене не ми кажуе. Ја откуде знам? Ја имам поверливи луѓе, само не зева, одма се исчепија ти уста, јавна куќа, јавна куќа. Мора ли сви одма да знаат? Не кажуе, него не е лошо, мисло си да отидеме ја и ти до таму, а? Па што знам, бе. Па ја би сакаа да отидеме, што има везе, оно за луѓе отворено тоа е. Се веќе отворило, али ако имаш некого таму да познаваш, нели викаш кажале ти. Немој да отидеме таму па да не не пушти и да пукне брук. Ха, мене па ме стра, немој да отидеме па да не пуштив. Е, так да биде брук. За мене си викам. Боно, ја не сам далеко, мислам далеко било за тој. Да си седиме, а? Еве и најновата вест, сите се нови, најнови, најнова, така ги најавуваат барем, а оваа ни доаѓа од светот и е за жената која своевремено се омажи самата за себе. Ау! Е, сега таа иста жена се разведува самата од себе. Ха-ха! Што докажува уште еднаш дека жените не можат ни со самите себе, а не пак да можат со мажи. И затоа, нели, само 10% од жените одат во рајот. Нормално дека е така. Затоа што ако би отишле сите 100%, на што ќе личи тоа? Па тоа веќе нема да е рај, туку пекол. Ете толку за овој викенд. Следниот повторно се враќаме, нормално заедно со минералната вода Визијана за убава и свежа мисла, млечните производи од Бучен Козјак, вкусните специјалитети од Екстрамејн, детергентите од Арис и незаборавните моменти и спомени во комплекс Етно село Тимчевски. До тогаш имајте убава работна недела. Чао на сите! Постару женску особу, која по верување и лети. Зашто кад ги, ако ја собера очи, не види? Најно, сакам речам, не знам, кажам постојано. Опа. Ама сам га изглумија, чекаш. Надоле, нагоре, но. Е термин кој највише га користи во јужнословенски, јужнословенски, јужнословенски. Нормално дека е така, затоа што ако би отишле сите 100%, сите проценти, бе,